Иако ракот и понатаму е една од најсмртоносните болести во светот, раната дијагноза во голема мера ги зголемува шансите за преживување. Но таму каде нема добро обучени патолози, откривањето на болеста во рана фаза може да биде тешко. Тоа би можело да се промени со овој нов апарат, наречен Тини, кој се тестира во Уганда. When someone comes to us with the skin, Кога има можни знаци на рак, земаме примерок од ткивото и издвојуваме ДНК. Ја ставаме во овој апарат за да видиме дали е таа вирусна. На тој начин ќе видиме дали има нешто или не. Тини е кратенка од целосното име на системот, кој за само 2 часа го открива канцерогеното ткиво. Now for the Во стандардната патологија тоа трае подолго. На приватно може да добиете резултат за 3 или 4 дена, но најчесто пациентите добиваат резултати во рок од 10 до 14 дена. Уредот исто така ја одредува дијагнозата практично без грешки. Given the TINI method, Со оглед на тоа што методот Тини ги елиминира повеќето од чекорите склони кон грешка, тој има маргина од грешка од околу 1%. Тини сега се тестира како едноставен начин за откривање на една од почестите форми на рак, Капосиевиот сарком. Но според истражувачите, тоа е само почеток. I think this device is Мислам дека овој апарат може да се примени насекаде. Ако некој има ДНК во клетка и таа клетка е канцерогена, може да се примени Тини. Истражувачите веруваат дека за само 5 години Тини може да биде достапен за комерцијална употреба.